Пред Апелагонија заедно со Македонското научно друштво и Центарот за лобирање денеска отпочнаа проект наменет за граѓанските здруженија како да се вклучат во креирањето политики со локалната самоуправа и како да ги зајакнат собствените капацитети. Денешниот прв тренинг се однесува значи на запознавање на граѓанските организации со методите и механизмите за лобирање како и каналите за нивно учество во донесување на политики во локалната самоуправа. Првпат Пелагонија Преда спроведува проект од областта на лобирање и заедно со Македонското научно друштво направи анализа на законот за лобирање, како и колкава е улогата на граѓаните кои што учествуваат во процесот на донесување на јавни политики на локално ниво. Според анализите кои ги спровел Македонскиот центар за лобирање во 9 општини на Пелагонискиот регион, резултатите покажале дека освен Битола и Прилеп, сите останати помали општини имаат сериозно ниско ниво на вклученост на граѓанските здруженија во функционирањето на локалната самоуправа. И токму заради тоа ќе понудиме една алатка која што ќе знаат да ја применуваат во пракса лобирањето како вештина за да влијаат врз јавните политики и посебно врз два значајни документи кој што всушност се фокус на нашето внимание, тоа е програмата за работа на Советот на Обштината и буџетот на Обштината. Дел од граѓанските организации не ги препознаваат тие овај документи или пак не ги воочуваат термините, роковите, кога и на кој начин да се вклучат и на тој начин пропуштаат да бидат директни учесници врз процесот. Обуките ќе се спроведат во сите 9 општини на Пелагонискиот регион со сите граѓански здруженија кои функционираат во општините.